Ако до пред извесен период конфекциите бараа работник плюс, денес се соочуваат со недостиг на работа. Државата станува прескапа за европската мода. Ситуацијата се менува од ден на ден, вели Ангел Димитров од Организацијата на работодавачи. Странските партнери се насочени кон Далечниот исток и нашата држава се соочува со проблем да остане без доволно работа. Многу конфекции се судираат со немање на доволно работа и, да ви кажам искрено, ситуацијата се менува од ден на ден, додека до пред месец дена само баравме повеќе работници, баравме повисоки цени за да можеме да ја качиме платата. Сега наеднаш странците изгледа видоа дека Македонија станува скапа за производство на текстил и отидоа во Далечниот исток, така да сега се судираме со проблемот на немање на работа. За повеќе од 20 проценти кај дел од компаниите е намалено производството на машка и женска конфекција. Ова пред сѐ се должи на заминувањето на европските партнери од државата. Според Димитров, најалармантно е во помалите конфекции во внатрешноста, кои не знаат дали ќе продолжат со работа. Компаниите кои што работат работна облека, тие имаат помал пад, додека оние што работат модно имаат многу поголем пад, без разлика дали се работи за женска или за машка конфекција. Кај нив, кај некои тој пад е поголем и од 20 проценти и дел од нив се мислат до кога да останат и кога да ги затворат своите конфекции. Оваа година се очекува пад на бројот на работници и индустриско производство од 3 до 5 проценти.